Добра вечер, почитувани гледачи. Овој пат во емисијата Под лупа ќе се зборува за една тема многу убава, а тоа е музиката. Во тоа ќе ми помогне директорката на Основното музичко училиште, госпоѓата Нина Момировска, директорка на ово училиште. Добре дојдовте во Лупа и во ТВМ. Добре ве најдов. Како е целиот живот да ви биде исполнет со музика? Најубо. Искрено, најубо е... Бидејќи ние од мали се занимаваме во уметноста, со музиката, значи од 9 години свирам флейта, цело средно музичко во Скопје го поминав свирејќи флейта, проложив на факултети како педагог, што на знаење што сум го научила, можам да го пренесам. Навистина мислам дека и повторно да би бирала професија, би избрала музиката. Госпоѓо Момировска, годинава одбележувате 50 години од постоењето на ова основно музичко училиште и тоа е навистина јубилеј за респект. А еве и уште една новина која што сите охригани со радост ја прифатија и со задоволство, најавено отварање на една паралелка за средно музичко училиште. Како сето тоа ќе биде организирано во ова година која што престои? Знам дека планирате еден голем концерт со што ќе го одбележите јубилеот, а предпоставам и отворањето на ова паралелка. Па мислам дека во животот ништо не е случајно, па и токму мислам дека ќе се спојат сите делови во сложувалката и со самиот јубилеј на 50 годишнина од основањето на Основното музичко училиште Методи Патче во Охрид, ќе започне, односно, нов еден проект со Средното музичко училиште и мислам дека ништо не е тоа случајно. Јас сум оптимист дека од следната година ќе започне таа паралелка во Охрид. Именно за обележување на 50 годишнината на формирањето на музичкото училиште, моја желба беше да направиме еден голем концерт, каде што ќе бидат ангажирани наши ученици, ќе бидеме ангажирани сите ние професорите, наставничкиот кадар од музичкото училиште, сите оние ученици кои што сакаат и свират во средните музички училишта низ Македонија, нашите студенти во Македонија надвор од неа, како и сите оние од 7 до 77 години кои што биле дел од Основното музичко училиште и една јавна покана до сите оние кои што се музички образовани во нашето музичко училиште во текот на идната недела да дојдат, да се дружиме и да заеднички го направиме тој еден голем јубилеен концерт. Иначе за Средното музичко училиште елаборатот е предаден веќе во Министерството за образование, го подготвивме заедно нашите училиште со Средното музичко училиште од Штип и таа паралелка би функционирала како истурена паралелка од музичкото училиште од Штип. Зошто токму со Штип е соработката? Затоа што знам дека претходно имавте најави за некаква соработка со Бидолското средно училиште, од каде сега дојде соработката со Штипското средно? Значи, првично соработувавме со музичкото училиште во Бидола. Го градевме тој проект, стигна до некаде елаборатот и заработка. И на крај беше во фаза да наставничкиот колегиум во музичкото училиште во Бидола одлучи дали ќе прифатат да биде таа историна паралелка во Охрид. Искрено бевме изненадени, бидејќи едногласно наставничкиот совет не одби, дека не сака да се прошират во Охрид. Јас прашав зошто, која е причината, ни кажа дека се плашат, дека ќе го затворат нивното музичко училиште. Јас им се заблагодарив, бидејќи сватив дека ние сме им с конкуренција и покрај тоа што сме основно музичко училиште. Но интересот беше искрено заеднички, колку што ќе им дадеме шанса на нашите музички таленти од Охрид да продолжат во музичкото училиште, ќе бе ангажирани дел од нивниот кадар хонорарно да предават и во Охрид, ипак ќе функционираше како нивно музичко училиште и сите награди кои што ќе ги допренесевме со нашите ученици ќе беа на нивна. Така, на нивното училиште. Но тие така сватиле и подоцна им предложивме на Штипското музичко училиште. Тие бе оптимисти, бе расположени да соработуваме, така да се надеваме оптимистички дека ќе функционира најдобро. Дали ќе има оправданост на отварањето на ова паралелка? Сигурно предходно имате направено некакви истражувања, некакви сондажи, колкав интерес од кај учениците за своето средно образование да го проложат токму во една ваква средна музичка паралелка? Значи, Основното музичко училиште е како незадолжително музичко училиште, покрај тоа што учениците учат во матичните училишта, кај нас доаѓаат два пати неделно.
е незадолжително, но на почеток, кога ќе се запишат нашите надарени, талентирани ученици, кога ќе ги откриеме, ни тие, ни ние не знаеме до кај ќе стигнеме, дали ќе завршат со основно, средно, основно музичко или дали ќе продолжат во средно музичко училиште. Номинатите години искуството покажало ни сива овие 50 години и јас сум дел од основното музичко училиште како ученичка и 20% од кадарот денешниот кој што предава во музичките ученици сме сите ученици од основното музичко училиште и сигурно не сме се запишали со намерно да станеме музичари, не, него сме сакале да се занимаваме на почеток со музика. Така да мислам дека ќе има оправданост и тоа во месец мај ги анкетиравме две генерации на наши ученици. Покажа дека на 30% се заинтересирани да продолжат средно музичко училиште, а ги анкетиравме и сите осмоделенци во основните училишта во Охрид, бидејќи за да се запише во средно музичко училиште, секој ученик полага приемен испит, а во последниве години може да бидат ученици и оние кои што не завршиле основно музичко училиште. Така. Како се тоа ќе биде организирано? Затоа што знам дека дел од наставата ќе се одвива токму во просториите на основното музичко училиште, но дел ќе се одвива во гимназијата. Така, значи, индивидуалната предмети кои што општите се предмети, обшти, да. Така, индивидуалната настава која што се одржува помеѓу ученик и професор, ќе се одвива кај нас во основното музичко училиште, а групната настава по општите предмети, како што се јазици, македонски и така натаму, пошто најблизу е гимназијата тука, минатата година имавме работни состаноци кои што прифатија да нема да има проблеми, близко е тука, нема да има проблем. Имате ли доволно кадар и дали овој постоечкиот ќе биде ангажирани во средното музичко училиште или ќе треба да се прима нов кадар или тоа ќе се решава по патот на хонорарни ангажмани? Како тоа ќе биде регулирано? Во основно музичко училиште има предмети кои што и се изучуваат во основно, а во средно има предмети кои што не се изучуваат во основно музичко училиште, така да тие предмети кои што, пример како што се саксофон, труба, соло пење, кои што ги немаме во основното музичко училиште, секако ќе треба да дојдат нови професори. Дали тоа ќе дојдат, имаме кадар во Охрид, наши ученици кои што не се вработени, ќе ги ангажираме или хонорарно ќе ги надополнуваат тие часови о професорите од Штип. Но нашиот кадар, кој што е цел кадар со полн фонд на часови, хонорарно ќе предава и во тие кај средните, кај средношколците, бидејќи најважното во музиката е кај кој ментор учиш. Значи, толку не е важно во кој град и во кој училиште учиш, колку во класата учам на професор тој и тој. Така, кој те води. Так. Дали просторно имате каде сето тоа да биде организирано и каде сите тие деца да бидат згрижени? Имаме, значи, во нашето училиште, секој професор си има свој кабинет опремен, така да како што работат со нашите мали таленти, така би работеле и понатаму со средношколци. А каква е состојбата со инструментите? Дали доволно инструменти имате за сите оние кои што го посетуваат основното музичко училиште, а во догледна иднина и средното музичко? Континуирано во нашите училиште се набавуваат инструменти. Посебно имавме последната набавка на инструменти беше во месец декември. Набавивме клавер Ямаха и две флейти Ямаха. Минатата година исто имавме уште еден кабинет кај што немаше клавер, набавивме исто така клавер Ямаха и виолина Ямаха, така да континуирано набавуваме инструменти и постоечките ги сервисираме, ги штимаме и мислам дека сме за пример за музичките училишта каде што и старите инструменти континуирано се штимаат, сервисираат и континуирано набавуваме виолини, кларинети, флейти, гитари, така да дури имаме на резерва ученици и сите оние мали кои што ги запишуваме, кај нас им даваме првошколски инструменти, се до нови момент дури не набави родителот инструмент. Бидејќи инструментите се, да признаеме, прилично скапи и не може и секој родител да си го дозволи тоа, може би неговото дете има желба и талент за да го изучува. Што во такви ситуации, дали некако се помага, дали може би со некакви донации, сакам ова да го поврзам со моето наредно прашање за донацијата која што неодамна сега деновиве ви беше врачена и која ќе е токму наменета за набавка на нови инструменти. Значи, тие сите инструменти, школски инструменти, се за нашите млади музички таленти. На почеток, при запишувањето, уште пред да ги запишат родителите, комуницираме со работка преку текот на целата школска година
И првата година е како теоретски само кога ќе се запишат кај нас, значи се со сведителство, но немате инструмент. Значи има време ако сакат родителите ги да набават, но ние им кажуваме дека од следниот септември кога ќе ги распределиме по класи, по инструменти дечињата, им кажуваме дека за првата година имаат од школото инструмент флейт, имаат кларинет, гитара, виолини, дури виолини им даваме до возраст кога ќе порасне детето до да си купи цела виолина. Значи им даваме осминка, четвртинка, третинка, три четвртинка, така да до возраста дури не треба цела виолина. Некогаш се дешава и до 7-8 одделение децата користат школски инструменти. Исто така и за флейти, кларинети, гитари, единствено клавирите, значи мора да го има дома детето клавир, дури тие што се во близина на музичкото училиште доаѓаат во време кога нема часови и си ги користат вежбат инструментите. Кайц. Да. Так, е сега ме интересира како дојде до соработка со фирмата Македонија 2015-та и како дојде до тоа да тие донираат средства, а вие ги наменивте нив за купување на нови инструменти. Како се тоа се случи? Во месец октомври, не овој минатиот, него предминатиот октомври, беше во Охрид организиран првиот инвестициски самит во хотел Инекс. Разбравме ние дека ќе се ангажира и секогаш во тие денови ангажираат некои музички групи или поединци. Јас најдов пат до каде да стигнам да ги понудам нашите музички таленти, бидејќи целта на нашите музички таленти не е во четири зида тука да спремме композицијата, него да не слушни некој настрана. Успеа во тоа и отидовме во хотел Инек со три наши ученици, кои што мислам дека го скрена вниманието кај тие инвеститори. И одма после завршувањето се јавуваја од фондацијата Македонија 2025 и беа воодушевени како едни млади музички таленти од Охрид можат да свират такви композиции и да ги освојат нивните срца. Во текот на месец март минатата година почна соработката како проект за следнава година, значи за минатиот октомври, да организираме еден хуманитарен концерт. Заеднички имавме доста работни состаноци како да биде тоа организиран и заклучно завршивме во на 10 октомври 2013 година во Катедралната црква Света Софија се организира тој хуманитарен концерт, на кој настапија двајца наши ученици, Данијел Мојсовски на виолина и Вона Вазгалска на пијано. И на концертот свиреа Олег и Ана Контраденко од Скопје. Значи, концертот беше од затворен тип, учествуваа само тие хумани луѓе од учесници на самитот, на вториот инвестициски самит. Хуманитарен беше донаторски концертот, на самите програмчиња имаше дел кај што ќе го кинат и во кутијата даваат кој со име презиме, кој анонимно донација. Значи, таа донација од октомври течеше до месец декември на нивната сметка на таа фондација. Луѓето навистина на голема благодарност до тој цел тим на Македонија 2025. Значи, секоја донација како престигнуваше, тие не информира и беа навистина престрекни. Верувајте, многу од публиката плача кога ги слушнаа нашите таленти, бидејќи тие се ипак мали деца, така од основно музичко училиште, ги освои нивната срца и се случи да соберат сума од 5300 долари, која што сакаат така да симболично да ни враќаат чек за набавка на инструменти. А кои инструменти ќе бидат набавени од овие Значи, на наставнички совет да биде тоа демократски, она што е најприоритетно заеднички сите, одлучивме да биде набавена армоника, за остатокот на парите кларинет и гитара. Колку чини на армоника? Армониката дел од сумата ќе чини 3434 евра. Значи сепак еден од поскапите инструменти. Така. Добро, значи добро е вака што еве и подалеку од границите на Охрид се слуша гласот за тоа какви таленти имаме во основното музичко училиште, а тоа го правите и преку учество на разни надпревари. Значи имате учествувано на многу државни, на многу меѓународни надпревари и секогаш се враќате со награди. На што тоа се должи? Пред се должи на децата кои што го има талентот во Охрид. Но ако не е откриен од наша страна како стручни лица тој талент или ако не е откриен уште помала возраст од нивните родители кои што се првите кои што ги идентификуваат музичките знаци кај малите деца,
Ние сме институција кај што тој талент треба да го развиваме. Ако не го развиваме, тој талент и ќе заспие. Како во секоја друга работа, во секоја област, значи, една благодарност до нашиот наставнички кадар, кој што навистина многу се вложува, кој што е ентузијастички расположен и кој што знаењето кој што го има, несебично го пренесува на тие млади музички таленти. Верувајте, децата кои што ги постигнуваат тие резултати врвни и кои што се враќаат со први државни и меѓународни награди, се минимум по 2 до 3 сати во нашето училиште, иначе по програмот има 2 часа по 30 минути час. Значи, тоа се доволно да го отвори инструментот, една вежба да отвери. Тие доаѓаат секој ден, но наставниците се по цел ден на работа и она што го имаат, сака да го пренесат на тие млади музички таленти. Дали талентот веднаш може да се воочи или треба време за да созрее и за да се види дека некој дете е надарено? Или тоа е индивидуално од случај до случај? Индивидуално, бидејќи за разлика од другите музички училишта, кај нас во Охрид имаме, ги откриваме тие музички таленти по пат на аудиција. Значи во месец мај имаме еден ден, најпретежно последната сабота, кога ги слушаме тие музички таленти низ разни делови, хармонија, песничка и така натаму. Така да, ако на некој дете не му е денот или се срами, не значи дека нема да продолжи да биде добар талент. Има шанси кога и ако не запее песничка тој ден, го примаме после неколку дена ке дојде со родителот. Многу се ретки кај што дечињата пеат и све исполнуваат тој ден. Посебно сега од кога се внесе во образованието 9 годишно музичко образование, тие најмалите со 5 години и 8 месеци, многу ретко од нив, кој е така пошерето и кој што навистина ќе биде слободно да испесне песничката и да каже све. Тие се прв пат се среќаваат со повеќе професори тука, не се ни во школа почнати, така да значи имаме искуство веќе како би ги распознале тие таленти, но пред се родителот е тој што дома го препознава и благодарност до сите родители кои што тие се првите кои ги идентификуваат музичките знаци и ги носат кај нас децата, но исто има и учителки во градинките кои што се јавуваат и ни кажуваат од мојата група тие две се потенцијални музички таленти. Така. Значи треба сите заедно тимски да работите, рековте те и од предшколската возрасти институциите и од школската за да се откријат тие таленти да се насочат во направиот пат и во правата насока. Е сега секогаш велим 1% талент, 99 работа и тоа на вистина држи. Може би не во толкава мера и во толкав соодност не е тој процент, но сепак мора многу работа за да се постигнат успеси. Рековте дека тие што сакаат работат и по неколку часови секој ден. За да се постигне реално еден добар успех, колку би требало да се работи? Најдобро е да се работи континуирано, значи секој ден. И навистина дете кое што ќе направи пауза еден ден или два, се осеќа тоа многу. И третиот ден кога ќе фати инструментот, веќе треба прво да надокнеде за предходните денови што не вежбало, без разлика дали е гудачки, дувачки инструмент или клавир. Така да секој дневна е работата и така е организирано музичкото образование. Пример, едните ученици имат понеделник со четврток час, другите имат вторник и петок, значи има простор за кога дома да ги изработат сите оние работи кои што ги дал насок и менторот да се работи дома. Дали, например, дечињата знаат да се заседнат и повеќе време во основното музичко училиште отколку што треба, затоа што и вие имате некој работно време и вие им ги отварате вратите затоа што некој на вистина сака да вежба? Има ли такви случаи? Има многу такви случаи кои што прашуваат и дали може овде да доаѓаме секој ден. Ние сме отворени, на вистина, ако еден наставник не му дојде некој ученик поради оправдани причини или има пауза некоја, никој наставник доса не вратил дете. Значи има деца кои што и покрај тоа што има два пати на едно час во школото доаѓаат секој ден. Значи тие часови не се ни запишуваат, нема каде да се запиша во дневниците, него на нивната љубов кон музиката и љубовта на менторот кон тие дечиња и музиката и затоа тие резултати се постигнати такви какви што се. Колку генерации се поминати во основното музичко училиште Методи Патче?
Па многу, ево, со 50 годишнината на јубилеот, рачунајте се голем број на генерации кои што многу од нив и продолжиле понатаму. Имаме многу ученици по средните музички училишта во Струга, во Битола, во Скопје, во Штип. Имаме многу студенти на музичка академија, дел се враќаат во Охрид, дел продолжуваат и понатаму. Имаме ни светот, имаме во Германија, во Америка наши студенти кои што веќе работат. Имаме ли некои звучни имиња вака со кои што се гордеете? Можеме ли да споменеме? Па имаме еден кларинетист, имаме Васко Дуковски кој што предава на Харвард, веќе е професор на Харвард факултетот. И сите тие, значи тоа се само дел од оние кои што продолжиле, кои што имале навистина поддршка од семејството, кои што родителите се жртвовале да прво да му купат инструмент добар и да го школуваат, то бидејќи мислам дека музиката е најскапата работа, се вложува многу, инструментите знаеме дека се многу скапи и тие сите ги оправдуваат тие музикалноста, ја пренесуваат после, знаењето го пренесуваат на своите ученици. Кој инструмент е најтежок за свирење или секој си има своја тежина и специфика? Секој инструмент е тежок, дури не почнеш да го свириш. Значи и дувачките, и виолината, и клаверот, но кога ќе навлезеш и со упорна работа, мислам дека после не е тежок никој инструмент. Така. Малку ќе ве одморам сега од разговорот, ќе направиме на пауза за реклами, потоа продолжуваме повторно со музика. Мирелска, продолжуваме со нашиот разговор. Ме интересира, дали сега знаете вака дома да седнете и да засвирите нешто? За своја душа или за вашите најблизки? Дома многу редко, пошто не ми останува многу слободно време, но на школа се свирам, бидејќи имам веќе во класата три ученици. Континуирано сиве години си имав ученици, бидејќи таа работа најмногу во секој случај ме исполнува, работа со младите таленти, така да со нив си свирам редовно на час. Не е лесно да се откријат младите таленти, рековме и предходно. Не е лесно ниту да се водат по правиот пат. Сега веќе тоа малку постудиозно и се прави по така на едно повисоко ниво. Еве вие неодамна за тие што не знаат и магистриравте токму на таа тема, значи како дојде до тој интерес, сигурно секојдневниот ваш живот кој што ви е поврзан со децата и со талентите ве инспирираше да се зафатите токму на една ваква обработка, на една ваква тема. Така, значи пред три години во Битола се отвори магистарски студии за темата образование со надарените и талентираните, која што тема и пракса ја имам, ја работам сиве овие 22 години, веќе работам со млади музички таленти. И магистерскиот труд ми беше менторирање на надарените и талентираните во основните музички училишта. И навистина и покрај тоа што толку години имаме пракса, ипак во текот на студиите дојдовме до многу нови информации, кои што навистина ќе ни помогнат за откривање на талентите, не само на младите музички таленти, него и на надарените и талентираните. Бидејќи навистина е многу подобро кога детето ќе се открие од многу мала возраст, уште од предучилишна, за што има надарба. Многу се ретки кои што не се деца надарени. Секој дете има некој потенцијал во него и ако некој не го открие, значи тој талент ќе си заспие, нема да се развива и многу е важно уште во предучилишна возраст да се откриваат тие надарени деца и соодветно да се водат во институција која што е стручна за таа област, ако се работи за музичките таленти во основното музичко училиште и педагозите да ги насочат и родителите токму онаму децата кај што им лежи најлесно нешто да учи, кај што го има талентот. Што значи тоа добар ментор? Добар ментор е ментор кој што има пред се стручност, ментор кој што пред се ја сака работата, сака да работи со деца и уме да го пренесе, она знање што го има, да го пренесе на своите ученици. Има многу инструменталисти кои што знаат да свират, но не умеат да го пренесат своето знање. Има многу кои што не умеат многу добро да свират, а го пренесуваат своето знање. Значи, за мене идеален ментор е оној кој што знае да свири и да го пренесува тоа знање.
Ако самиот ментор ја сака работата, педагогијата, ги сака учениците, ја сака својата работа и секако е стручен, ги поседува тие педагошко-психолошки компетенции како професор, мислам, и работи со навистина надарено дете, успехот е неминовен. Е, што е тоа, значи, која е тајната на успехот на ова основно музичко училиште, што ете се одржува веќе 50 години, постои нижи успеси, дали може би токму ова е соодветен кадар кој што знае како со ете талентираните деца? Во изминатите 50 години сигурно секогаш немало толку стручен кадар како што е денешниот подмладен кадар, соодветен, значи секој професор ако завршил пијано, предава пијано и така натаму. Но мислам дека ние сме едни посебни кои што работиме со уметноста, сме посебни луѓе кои што сакаме да блискоста со учениците не е строга како во другите училишта. Ипак уметноста е малу послободна и верувајте кај нас наставниците се едноставно и другари со децата. Можда тоа е и одраз на индивидуалната настава, секој професор си има ученик сам на час. И таа блискост, мислам дека самата таа индивидуална настава ја создава таа блискот кон ученикот и така се надградува. Така. Предпоставам така ќе биде организирано и средното музичко училиште на истиот овој начин. На истиот принцип, бидејќи индивидуалната настава и таму и во средното училиште и на факултет се одвива помеѓу професорот и ученикот имаат сами час, освен таа групна настава како теоретските предмети, солфеж и теории. Сигурно до сега имало многу деца кои што сакале да ја продолжат својата музичка наобразба, но ги поколебало тоа што сепак, значи кога се запишуваат во средно образование не се и толку големи за да можат да се одвојат од својот дом и да учат некаде настрана и продолжуваат во некое друго средно училиште кое што го имаме во градов. Еве сега ќе имаат можност тука да се образуваат. Има многу такви случаи кои што дали од финансиски аспект, дали родителите не осеќаат сигурност кај тие деца да ги пуштат од мали, но сите ние, било можда и друго време, но сите ние сме од 14 години излезени од Охрид, како што сум јас и така и моите колеги. Сите така сме се бореле по тој пат од 14 години да учиме сами да се бориме и мислам дека една школа повеќе од другите ја имаме. Една животна школа. Да. Кои се вашите идни планови? Значи, знам дека имате зацртана годишна програма и како сето тоа ќе се одвива? Ќе настапувате на концерти во овој пролетниот период, па потоа настапувате и, значи, овде во градот Треков и на републички и на меѓународни надпревари. Од каде средства обезбедувате за сето тоа? Имаме попат на спонзори, кај нас функционира прекрасно Советот на родители, сами си помагаме, локалната ни обезбедува редовно едно комбе со кое што одиме до Скопје или две или три, зависно од бројот на учесници за државните надпревари, кои што навистина е поддршката многу значајна. Иначе, најпрво во таа годишна програма ни предстои сега 8-мартовскиот концерт, кој што го одржуваме традиционално. Поточно денес ја имавме аудицијата на која што секој професор си пријавува ученик на аудицијата, по пат на избор, значи постои една комисија од 5 професори кои што одлучуваат кој од нив ќе продолжи и ќе биде учесник на тој концерт. Значи концертот е на 6 март во музичкото училиште во 19 часот, покана до сите оние кои што сака да ги слушаат нашите млади музички таленти. Потоа следи Великденскиот концерт, следат државните и меѓународните надпревари и ја финишираме годината со годишниот концерт во Катедралната Црква Света Софија. Сето тоа е убаво, значи вие работите, таленти имаме, но немаме некој соодветно место каде да се изведуваат овие концерти. Се уште немаме концертна сала, иако години наназад беше најавувана. Колку е тоа, значи, минус за градот, еве и за вашите деца, кои што нема соодветен простор каде да се представат? Сите оние интерни концерти кои што ги организираме во музичкото училиште, ги организираме во таа концертна наша сала, каде што има 100 столчиња. И за јавните часови кои што ги одржуваме интерни во нашето училиште, или 8-мартовскиот, 7-ноемврискиот, Великденскиот концерт, се навистина многу, амбиентот е претесно мал. И минатите гостувања во вашава телевизија сум напоменала дека потребата од концертна сала е навистина огромна
не само за нашите концерти, него кога би имала концертна сала поголема, би имале и гости, би имале и имиња звучни кои што не само што ќе свират во нашиот Охрид, него и нашите музички таленти би комуницирале со нив, би контактирале, би ги поддржувале нивниот талент и би работеле со тие деца. Значи не треба да чекаме само Охридско лето да дојдат тие таленти кои што многу вежбаат во нашето школа и ние им правиме контакт со тие звучни имиња и навистина се горди нашите ученици што комуницирале и им одржале некој час. Преку целата година би имало многу поиќе концерти и од нашите ученици, но и надвор. Имате ли контакти со локалната? Има ли нешто конкретно на повидок на оваа тема или? Уште пред неколку години имаше идеја да се надгради основното музичко училиште, значи горе на школото има еден спрат како подкровје кој што може да се надгради и кога би било средно музичко училиште да се прошири со кабинети, но и во планот кој што го имаме во нашето музичко училиште од 80-та година кога се префрлило од Краезеро музичкото училиште да се направи една поголема концертна сала. Во планот има и едно летно амфитеатарче и кога би се завршило тоа, навистина би било идеално и за потребите на музичкото, основно и средно, и за целиот град, каде што ќе има изложби и концерти. Но ова се што станува година. Само како идеја, како барем идеја. За сега. Да. Кои се вашите идни планови? Еве, набргу ќе дојдат и уписите, како се тоа ќе биде организирано, колку дечиња очекувате да запишите во наредната учебна година и како тоа ќе биде се тоа организирано? Просечно во секоја завршна година завршуваат околу 35 ученици, но на пријавниот испит кој што ќе се одржи во месец мај, секогаш запишуваме 65 до 70 ученици, значи згора на таа бројка за да им дадеме шанса на поиќе наши ученици. Бидејќи основното музичко училиште е незадолжително, така да во текот на учебната година има доста осип на ученици. Под разни причини, бидејќи сега малите 6 годишните во 9 годишно музичко училиште ги носат родителите, бабите, дедовците и некогаш ако не е многу упорно семејството, поддршката и многу брзо се откажуваат тие. А поголемките, кога ќе ги фати оној период на пубертет, 7-8 деление, има и од тие доста што се отпишуваат. Така да интересот е голем и пријамниот ќе биде во месец мај. Запишуваме, значи, ученици кои што ќе бидат од септември прво деление и ученици кои што од септември ќе бидат четврто деление. Дали ова возраст, бидејќи сега со деветолетката малку се испоместија работите, значи се запишува некаде децата на некоја возраст од околу 5,5 години. Што мислите, дали е вистинската возраст или може би се малку мали и прерано е, треба малу подоцна да се види на какви нозе стојат всушност и дали имат музички талент? Веќе 6 години работиме со тие мали деца од 9 годишно музичко образование. Искуството покажа дека и од нив правиме таленти и нивниот талент го развиваме. Верувајте, тие најмалите од 5 години и 8 месеци на крај на секоја година полагаат годишен испит. Нивниот годишен испит е еден вид на концерт. Значи се описмените музички, тие се како сунгери, значи прифаќаат све бидејќи талентот го имаат во себе. И нашите професори само го развиваат и ги сменуваат музички. Бидејќи уште не знаат да читаат и да пишуваат. Не знаат, но тоа го прифаќаат. Да. Многу полесно отколку да се описменат, да пишуваат. Но искуството покажува од грото на музичките педагози на ниво на Македонија дека самата возраст, тие на 6 години се многу малку кои што се послободни деца и кои што можат да изразат музичката надареност. Искуството покажува дека старото 6 годишно музичко образование со една година подготвително беше многу подобро отколку ова, со можност на оние кои што се од 6 години талентирани повторно да бидат во склоп на музичкото училиште. Повторно ќе го развие педагогот, менторот неговиот талент, но мислам дека старото 6 годишно музичко образование беше подобро затоа што учениците од второ деление има можност сами да се изберат инструмент. А сам Министерството им дава насока, значи на малите 6 годишни дечиња да свират клавири и виолина,
а поголемките од четврто деление да свират на флеита, кларинет, гитара и армоника. Мислам дека желбата на ученикот е пред се најважна. Така. Сигурно сте учествувале и на многу, сте присуствувале на многу концерти, но ме интересира кој бил оној кој што вака најмногу ве допрел, може би и солзи на очите ви донесол. Значи, сте биле ментор на многу талентирани деца, но сигурно нешто вака ви останало во сеќавање, што е посебно за издвојување. Па верувајте, од година во година секој концерт, дали е во интернен, во нашето музичко училиште, дали е 7 ноемврски, 8 мартовски, великденски или надвор од нашето училиште новогодишен и годишен, секоја година викаме е овој беше навистина најдобриот концерт од досега. Следниот секогаш викаме е овој беше уште подобар. Значи секој концерт има нешто свое, секој концерт има претежно со најдобрите ученици, со најмногу може, мислам, да не погоди изборот на композицијата, интерпретацијата на ученикот, но на еден концерт кој што навистина би го издвоила беше минатата година на покана на фестивалот од Рим. Бевме поканати со од нивна страна младиот музички талент Данијел Мојсовски на виолина, неговата професорка Елица Джуклевска и јас бевме поканати од страна на фестивалот да присуствуваме на еден прекрасен фестивал кај што свират многу познати имиња, во соработка со професорката Емилија Маринова. Значи, навистина, таму имаше, беше присуствуваше еден принц од Италија. Значи, отко заврши концертот, ние не можевме Данијел да го најдеме пола сат да му честитаме. Значи, сите оние луѓе кои што љубители на музиката, кои што месец дена унапред ги купиле картите за тој концерт, ние не можевме да стигнеме до Данијел да му честитаме од гужвата која што сакаше да се запознае со него, луѓе кои што имаат искуство и една музичка култура да слушаат и да посетуваат концерти, знаат, мислам, дека да го ценат тоа повеќе од другите. Така. Тоа е она сатисфакција за цел тој труд кој што го вложувате вие и вашиот тим и прочем за што и функционира ова основно музичко училиште. Посакувам уште многу успеси, уште многу таленти, уште многу концерти. Да се гордеете со вашите ученици. Очекуваме со нетрпение да се отвори таа средна музичка паралелка и да видиме како се тоа ќе функционира, па сите дечиња кои што се заинтересирани да го продолжат своето средно образование токму таму. Благодарам за учеството во Лупа и до некој наредно видување со некои ваши нови успеси. Ви благодарам на поканата.